Zdravo na site. Znam kako ste zapoznajeni su inicijativa tako ja vodam. 365 komentari. Idejata na ta inicijativa je da se zanimavamo so jednakvost. Колку и да ви звучи клише, да, сакаме да се занимаваме со тоа. А еднакви права за сите, еднакви права посебно за жени, еднакви права за маргинализирани групи и тоа и тоа и тоа. А како прв проект кој го направивме е едно кратко видео под наслов Родови стереотипи, а женска верзија. Интервјуравме 10 жени кои одговараат на поставени прашања, се со цел да извлечеме заедничка поука и малку повеќе да се едуцирам. Примерата на тоа кратко видео ќе биде денес во 19 часот и 15 минути на YouTube каналот на 365 коментари. Ако сте заинтересирани и сакате да видите што отприлика ни би работали и како би се одвивали тие проекти, слободно сабскрајбнете на 365 коментари, фоловнете на Инстаграм и на нашата Фейсбук страна која е исто така подпишана.